Почитувани претставници на медиумите, почитувани граѓани. Антонио Милошовски ја злоупотреби говорницата во собранието и пратеничките прашања, за да шири лажни вести, со што го наруши угледот на собранието и меѓународниот углед на Република Северна Македонија. Дезинформаторот Милошовски се промовира себеси како најголем извор на лажни вести и дезинформации. Лагите на Антонио Милошовски дека наводно бизнисмен бил рекетиран и барал помош во амбасадата на Република Белорусија во Белград и официјално беа демантирани од почесниот конзул на Република Белорусија во Република Северна Македонија. За неговите лажни тврдења во официјалното известување од конзулатот јасно е наведено дека се што беше искажано од собраниската говорница се едноставно лажни вести. Но ваквото срамно, неодговорно и недостојно однесување на Милошовски не се случува за прв пат. Јавноста памети дека претходно Милошовски лажеше дека дури седум земји членки на Европската Унија биле против да ги започнеме преговорите со Унијата, што беше експресно демантирано од високи претставници на Европската Унија. И тогаш, како и сега, Милошовски не покажа ниту грам одговорност и воопшто не се извини за изнесените лаги. Со тоа и тогаш и сега Антонио Милошовски покажува дека свесно и намерно шири лажни вести, што се на штета на угледот на државата, на штета на интересите на граѓаните на Република Северна Македонија. Дезинформаторот Милошовски не е достоен да ја извршува функцијата пратеник и мора веднаш да си поднесе оставка. Уште еднаш се потврди дека единствената понуда на ВМРО-ДПМНЕ се лажни вести, дезинформации и конструирани случаи против интересите на државата и интересите на граѓаните. Ви благодарам.